Во производната 2013-2014 година на површините во индивидуалниот сектор во Кочанско и на опитните полиња на оделот за ориз во Кочани, пробно беа одгледувани 14 турски сорти на ориз. Три сорти од нив експериментално се одгледуваа на полињата кај 120 индивидуални оризопроизводители во Кочанско, додека останатите 11 се одгледуваа на оделот за ориз при Земјоделскиот институт во Кочани. Искуствата од експерименталното одгледување турски сорти ориз на полињата во Кочанско се реализира во соработка со турската компанија Тика, која за оваа намена инвестираше средства во износ од 120 000 евра. Најголеми позитивни резултати постигнаа сортите Гала, Халил Бей и Гонен, истакна на денешната пресконференција доктор Добре Андов од оделот за ориз при Земјоделскиот институт Скопје. Овие сознанија Андов, заедно со останатите двајца соработници од тимот на оделот за ориз од Кочани, ги презентираа минатиот викенд на меѓународниот хуманитарен саем во Истанбул, Република Турција. Ние предложивме три сорти да бидат регистрирани во Република Македонија. За таа цел се направија сортни конкурсни испитувања, значи резултатите беа дадени со извештај на сортна комисија која работи во Министерството за земјоделие при управата за семе. Истите тие резултати се тестирани статистички обработени, комисијата ги има прегледано и истите сорти, морам да кажам, дека се веќе од страна на комисијата признаети и можат да бидат признати, значи, и можат да бидат ставени на листа во Република Македонија. Доктор Андов информираше дека трите сорти на ориз, Гала, Халил Бей и Гонен, заедно со резултатите од испитувањата се доставени до комисијата за признавање на нови сорти при управата за семе и саден материјал, кои веќе се признаени и се очекува да бидат влезени во редовното производство на полињата во Македонија од наредната производствена сезона.